поднос на нерегистрираните трговци на социјалните мрежи, пазарниот инспекторат за жал нема надлежност да постапи. Иако кај нас во инспекторатот стигнуваат секојдневно голем број на представки кои што се однесуваат на трговци кои продаваат на социјалните мрежи. Пазарниот инспекторат има ингеренции да постапи кај регистрирани онлайн трговци. Имено стигнуваат и вакви представки во инспекторатот. И кога ќе стигне таква представка, ако станува збор за регистриран онлайн трговец, тогаш во зависност од тоа за што е поднесена представката, пазарниот инспекторат може да постапи по законот за заштита на потрошувачите, меѓутоа и по законот за електронска трговија. Кога ќе стигне представка за нерегистриран онлайн трговец кој што продава на социјалните мрежи, е навистина исклучително тешко да се постапи затоа што се уште се нема изнајдено механизам врз основа на кој што пазарниот инспекторат самостојно ќе може да наоѓа од каде функционираат оние трговци кои што на нелегален начин функционираат, односно продаваат на социјалните мрежи. Кога се соочуваме со такви представки, пазарниот инспекторат истите ги препраќа до МВР, до секторот за компјутерски криминал, и интензивно работиме на тој проблем за да најдеме едно заедничко решение како би можеле во најкусен можен рок да ги спречиме овие трговци да функционираат понатаму. Од друга страна, доколку пазарниот инспекторат би имал било каква индикација, односно доколку успее да се лоцираат и детектираат тие нерегистрирани трговци, од тука понатака пазарниот инспекторат може да постапи по законот за забрана завршање на нерегистрирана дејност. Меѓутоа, генералниот проблем е тоа што кога представките стигнуваат кај нас во пазарниот инспекторат, а се однесуваат на овие нерегистрирани трговци на социјалните мрежи, проблемот е тоа што стигнуваат само преписки помеѓу потрошувачот и трговецот, а не стигнува до нас нити локација од каде што функционира трговецот, нити пак мобилен телефонски број, од што ние немаме никаква индикација за да знаеме од каде да тргнеме во суштина, од каде да почнеме да постапуваме.